Prvi od život na Zemljata je sozdaden pred okolo 3 milijarde i 200 milijoni godini. No, na ova krevka i nestabilna zemljina kora se ušte nemalo život. Najstarata kora i najstarite karpi na Zemljata se stari 3 milijarde i 600 milijoni godini. Period od predpojavata na život od sevika Azoik, bez život. A period od pojavata na život do pred 570 milijoni godini, proterozoik, prv život. Prvi te živi suštestva na našava planeta bile predstaveni so keliji bez jadra od redotne zelenite algi. Siromašen po vidovi životinski svet caruval na Zemljata celi 2 milijardi i 600 milijoni godini. Ova gledka je česta vo današnjite prostrani savani, pampasi i preriji vo Afrika i vo Amerika, kada što se ušte živajat na sloboda divite životni. Uplašeni od nešto, nekoja prirodna nepogoda, kako zemljotres, erupcija na vulkani, vremenska nepogoda ili požari, i tije se vpušta dvo beg. Ako životnite se najdat pred nekoj voden prostor, a zadnjiv gori trevnata savana, tije od dvete opasnosti je izbira od vodata. Nekoj od njih se davat,
Инимните тврди делови, коските, бидуваат затрупани во седиментите на водниот басен. Вака конзервираните остатоци на изумрените, било копнени, било водни животни, ги викаме фосили. Тие може да бидат зачувани со десетици и стотици милиони години и да ни бидат денес сведоци како изгледал животот во тие одамна минати времења. Се смета дека во Македонија, во прекамбриските мермери, се најдени најстарите остатоци на животот кои ги населувал езерата и морињата во одамна минатиот период, како и некои примероци на животните што живееле на копното на Македонија. Посебно внимание овдека ќе му обрнеме на пикермиската фауна, која е и најзначајна за нас во Македонија. Оваа пикермиска фауна била развиена на целиот Медитеран, меѓутоа најинтересни и најсачувани форми имаме кај нас во околината на Велес нарочно, а овдека во Природно-научниот музеј ги имаме сочувани и презентирани овие форми. Сосем сигурни знаци на живот се најдени во палеозојската ера. Во оваа ера имаме повеќе периоди, од кои најстариот е камбрискиот период. Растителниот свет бил представен со алги, а од животинскиот големо распространување и важност имаат трилобитите. За време на камбриска периода, пред околу 600 милиони години, живееле така наречени трилобити, затоа што нивното тело било вертикално и хоризонтално поделено на три дела. Тие се живееле во текот на палеозоик и на крајот на палеозоик изумереле и затоа ги викаме раководни фосили. Иначе се многу значени за камбриска периода и таа е решената на три ката благодарение на овие трилобити. Следниот геолошки период во палеозојската ера е ордовикот. Во животинскиот свет се појавуваат граптолитите, кои се најзначајни животни во овој период. Исто така, се најдени и заби на морски кучиња и кули, кои остануваат скоро непроменети до денешен ден. Третиот период на палеозоикот се вика Силур. Тој траел околу 30 милиони години. Од растенијата, како што гледаме, се присутни и натаму разни алги, а во животинскиот свет се појавуваат и нови видови како брахиоподи, корали, криноиди, иглокошци и други. Во овој период се појавуваат и првите риби, плацодерми. Девон. Траел 50 до 75 милиони години. Од растенијата се јавуваат веќе копнени билки, псилофитони, папрати. Од животинскиот свет се јавуваат и главоношци. Од дрветниците особено се развиваат рибите и јајкулите. Во горниот палеозоик имаме два периода, карбон и перм. Во карбонскиот период, кој не е развиен во Македонија, имаме веќе бујно развиен растителен и животински свет на суша и во море. Од морските растенија доминираат разни видови алги, а од животните ситните фораминифери, натаму коралите и главоношците гониатити. Топлата и влажна клима условила бујен развиток на вегетацијата и на копно, каде што покрај папратите се развиваат и примитивните семеници. Некои од нив достигаат и до 30 метри во височина и 1 метар во пречник. Низ влажните мочуришта, низ огромните и бујни шуми, мрзливо и тромо се влечат и првите водоземци,
од кои подоцна се развиваат и огромните диносауруси. Во последниот пермски период продолжуваат да суштествуваат од растенијата, па пратите, но се јавуваат и иглолистните дрвја. Од безарбетните, својот развој го продолжуваат фузулините и амонитите, а од рибите – ганоидните риби. Прв период на мезозоикот е Тријас. Од растенијата се уште царуваат алгите во морето, а па пратите и иглолистните растенија на копно. Меѓуморските животни се уште се добро расширени коралите, амонитите, школките, ајкулите, а се јавуваат и риби гуштери, ихтиосауруси. На копното се развиваат диносаурусите, кои својот најголем развиток ќе го достигнат подоцна, во јура. Во овој период е значајна и појавата на првиот цицач, кој е доста мал, но кој е и она суштество од кое се развиле сите цицачи. Во јурскиот период имаме буен развиток, како на растенијата, така и на животните. Меѓу растенијата се познати папратите, но се развиваат и големо семениците. Од безарбетните животни, значајни се полжавите и амонитите. Меѓутоа, за овој период се најзначајни и најфасцинантни огромните диносауруси. Тие го освојуваат морето и копното, се ослободуваат од копното и се вивнуваат во воздухот. Некои од нив достигнуваат должина и до 50 метри, а тежина и до 35 тони. Чекорите на некои биле долги 5 метра, а стапките скоро 1 метар. Најстрашен бил Тираносаурус Рекс, цар тиранин гуштер, кој одел на две нозе и бил месојадец со страшни заби и неверојатен апетит. Во воздухот господареле летачките гуштери, Птеродактилус и Птеранодон, со распон на крилјата и до 5 метри, но без пердуви. Во јура се јавуваат и предците на првите птици, Археоптерикс и Археорникс, кои биле со пердуви, но со заби во клунот. Последниот период на мезозоикот е кредниот период. Тој траел околу 50 милиони години, а започнал пред околу 120 милиони години. После јурската периода, во Македонија настапува навлегување на морето од југ, и имаме остатоци од следната периода, наречена креда. Кредните наслаги, во главно варовници кај нас во Македонија, се доста богати со фосилни остатоци и еден од тие локалитети е овде во околината на Тито Велес, близу реката Тополка. Од фосилите овде сретнуваме Глауконија кокванди и Трувија абревијата и многу други школјки и полжави. Кај локалноста Мочарник кај Радовиш, во долнокредни седименти се развиени и огромни амонити, големи и до 1 метар. Thank you.
За време на долна креда, пред неколку стотини милиони години, повеќе од 100 милиони години, во овој дел навлего морето од југ за време на долна креда, значи, и овде живееле така наречени амонити. Тоа се едни животни кои денеска веќе ги нема. Иначе нивното тело, како што гледаме овде на ископинава, е сплеснато спирално, составено од повеќе завои, а ако направиме еден пресек, тоа ќе видиме дека во внатрешноста имаме септи или прегради, како ги викаме, а меѓу нив се наводјаат комори. Во средината се наводја почетна клетка, а околу, овде кај амонитите, периферно се наводја така наречен сифон, кој служел евентуално за движење на самото животно вертикално во морската површина. Периодот меѓу мезозојската и кенозојската ера е одбележан со крупни настани, особено во живиот свет. Изумираат огромните диносауруси, кои царувале на Земјата скоро 100 милиони години. Нивното изумирање се поврзува најверојатно со вселенски причини, кои довере до брзо заладување, недостиг на растителна храна за овие огромни консумери на растенијата. Но, сите овие незгоди ги преживеал малиот, неугледан цицач. Така, да кон крајот на оваа периода настапува известна регресија на морето и започнува новата периода геолошка ера, која означуваме како кенозоик. Кенозојската ера ја делиме на терцијер и квартер. Во првата епоха на терцијерот, палеоценот, се развиени архаични форми на цветници, медитерански и умерено континентални форми. Од фауната покрај другите се развиваат примитивните цицачи од родот на зверовите, инсектојаците, мајмуните и првите копитари. Од флората во еоцен се јавуваат тропски форми, палми, од кои некои се сретнуваат како фосили дури и на денес студениот Гренланд. Од фауната се појавува и првиот конј, еохипус, кој бил многу помал од денешниот конј. Се појавуваат предци на елените и говедата и некои видови од родот на зверовите. Од безрбетниците се развиваат нумулитите, полжавите, школките, ежовите и други. Во Југославија, еоценот е широко распространет. Во еоцен, морската површина се проширува, и тоа доста широко кај нас во Македонија, како во Овчеполскиот басен, околу Валандово, околу Пирава и на други места. И ние денеска наводјаме големи количини остатоци од тие фосилни животни. Преобладуваат најразлични полжави, церициуми, школки, натики, неколку вида, потоа разни видови корали и така натаму. Староста е одредена за горни еоцен, или како го викаме пријабон. Во Овчеполскиот басен има пронајдени преку 30 локалитета со богата еоценска фауна, и тоа од горни еоцен. Такви локалитети имаме доста, еден од тие е овој локалитет Сарчиево, каде гледаме овде, пронајдовме со целата екипа голем број на полжави, школки, и многу една интересна појава е тоа што кај некои полжави сретнуваме озгора и корали, кои живееле во симбиоза заедно со полжавите. Во еоценското море, покрај големите школки, полжави, корали, постоели и така наречени микроскопски организми, фораминифера. Форамен, значи отвор, феро, носам,
Тоа значи дека нивната кутичка внатре е поделена со септина коморички, а иначе биле составени од протоплазма јадро и други некои материи кои служеле во градба на самиот организам. Нивните кутички се различни по облик, вретенасти, спирални, округли и така натаму. Меѓутоа важно е дека внатре е една клетка. Во еоцен се значени така наречени нумулити. Тие се многу важни за стратиграфијата, за одредување на геолошката старост. Во олигоценската епоха стретнуваме поради потоплата клима палми дури до Балтичкото море. Се јавуваат нови видови коњи и мастодонти, изумрени слонови, а се појавуваат и првите антропоидни мајмуни. Во оваа епоха од флората се сретнуваат скоро истите видови од предходната. Од безрбетниците се сретнуваат фораминифери и крупни полжави, но најзначајна фауна е така наречената пикерми фауна, која се јавува во горен миоцен и во плиоцен. Меѓу оваа фауна сретнуваме животни карактеристични и слични со денешните африкански елементи: мајмуни, жирафи, носорози, хиени, тигри, газели, коњи со три прсти, наречен хипарион грациле и други. На подрачјето на Македонија се повлекува внатрешното еоценско-олигоценско море, се врши диференцирано спуштање и издигање на одделни блокови и во спуштените се формираат езера, а околу нив, на сушата во степски предели, слични на африканските савани, живеат животните на пикерми фауната. Во Македонија тогаш биле формирани над 30 езера. Во едно од нив, во големото Велешко езеро, имаме една од најголемите и најдобро зачувани гробници на овие исчезнати степски животни во светот, кои овде загинале пред 10 до 15 милиони години. Се наводјаме на еден локалитет со фосилна цицалска фауна во околина на Тито Велес, кој се вика Превалец. Во Македонија се откриени поите локалитети со оваква фауна и се уврстува меѓу светските пикермиски фауни како по бројот на видовите, а уште повеќе по бројот на количеството. До сега се откриени повеќе такви фосили, а особено за време на ископавање од страна на цигланата за правење на цигли, кога се уништени може би повеќе вагони од оваа фосилна фауна. По ослободувањето, ова фауна
ја превзема во проучување природонаучниот музеј во Скопје и истата се става по закон за заштита. Во овој локалитет се откриени повеќе од 30 видови, кои денеска во главном се слични со денешната афричка фауна. Тоа се мастодонт лонгироострис, потоа мајмунот мезопитекус пентелици, свињата сус или микростонис родот мајор, потоа тигарот махаиродус ориенталис, разни видови на носорози, дицерохинус ориенталис и дицерохинус пахигнатус. Потоа бодлика во прасе, хистрис примигенија, а исто така се понајдени и големи остатоци од хипарион, поради кое и оваа фауна се вика хипарионова фауна. За време на правење трасата за автопатот од Тито Велес до Бабуна беше откриен еден нов локалитет со пикермиска фауна. Овде на профилов гледаме повеќе такви коски од разни животни, а упадлив е еден череп од хипарион грациле кој е наполно сочуван. Покрај хипарионот, овде се пронајдени исто така и остатоци од мајмуни мезопитекус пентелици и тоа неколку черепи, долни вилици и поединачни заби. Во овој последен период на кенозојската ера, во плейстоценот се формираат ледници. Во овој период во пештерите се најдени многубројни остатоци на фауна, носорози, хиени, вистински коњи, слонови, бизони и друго. Во овој период во светот, па и кај нас, се појавува и човекот.